Али ај сега да оставам респираторни проблеми, проблеми на плуќа, да се навратам на газот. Поточно на моите хемороиди. Се будам ја еден ден така сабајле, шо да видам под мене, тоа чаршафот крв. Пробуричкав да не најдам некоја коњска глава као кум еден. Шо му знаеш, си викам, банкиве со коњскава глава да не сакаа да ме потсетат дека им дужам пари. Пошто банкиве не се ништо друго освен рекетари и лихвари. Али пошто не најдов, нели, коњска глава, видов дека крвта ми лие, шо би рекла таа од Куратица, директ од газов. А газот ме боли, шо би рекле прилепчани, еба го си го наебал. Еба го си го наебал. Ова е многу добар слоган за секоја кампања у Прилепско. Еве да кажеме, на билбордо пиши: „Ако земиш мито, еба го си го наебал. Ако речиш дека лидеро нема појма, еба го си го наебал. Ако го чепниш негојот братучед, еба го си го наебал.“ Ајде да не јадам ја гомна, еба го ја да не го наебам, да си се вратам ја на газот. Значи се будам, гледам крв, одам право у веце, шо да видам, хорор. А гзот црвен као кај оние бабунине у зоолошка. Се исплаши, викам, морам на лекар. Ама не смеам да идам кај матичнава. Еднаш и бев со ешерихија коли у грло, ако ја отидам сега со дефектен газ, а газот, нели, е познат као родно место на ешерихија коли, може свашта да посумља. И шо да и кажам, бе, ало, ме боли газот, ми тече крв, знам шо ќе ми каже, иди одма у тие специјалистичките клиники, може е нешто опасно. И право да ви кажам, многу се исплашив, абе, шо се вика, на чоек ауспух на кола ќе му затропа, па ќе се исплаши, а камоли газот да му тропа. Ја правец у една од оние приватнине клиники што се викаат Свети овој, Свети оној. Влагам внатре и тамо гледам напишано со големи букви: „Добре дојдовте во Свети овој.“ Си викам, шо е ова, бе? Болница или Охридска архиепископија? Као да сакаа да ти кажат: „Слушај, шефе, ако овој светецов не ти помогне, ние ич. Ние сме ти овде само за фискална, така да све ти е у рацете на овој баткаво од иконава. Шо да се прави, таков е бизнисот, не можеме да преземеме одговорност. Ако се излечиш, ќе кажеш: „Браво, лекариве беа стручни“, а ако не се излечиш, ќе речеш: „Добро, сеа, Божја работа, светецот така сакаше, се беше во негови раце, ама ете, не успеа.“ И ја така додека го гледам, нели, светецов на иконава, ми текнуе како се викаа болниците пред 30, 40 години во таа старата држава. Имаше, на пример, една болница се викаше Воено-медицинска академија у Београду. ВМА. Еј, бе, ко ќе чуе болеста нејзиното име, одма ќе избега од тебе. Пази, имаш воена, што значи војска, моќ, тенкови, авиони. Имаш медицинска, што значи знаење, наука, точно дијагностицирање, апарати, технологија. И што е најважно, имаш академија, што значи си имаш работа со академици. Али не ко овие нашиве што те прскаат со мочка против уроци. Него имаш работа со београдски академици, бе. Тоа беа болници, а не овие нашиве, вади се на светецот. Едно, две светецот. А тој светецот и онака цел живот го поминал у испосништво, ни вода пиел, ни леб јадел, па ко ќе му нагрнат еден куп пациенти, нормално не може да искочи на крај со нив. А баш кај овие нашиве доктори, бе. Побрзо ќе ги најдеш у Солун, како со шопинг им се одмаздуваат на ова Грциве за името, отколку што ќе ги најдеш на клиника. И ја така седам, си размислувам и си викам: „Чекај, бе, ние можеме да смислиме, имаме подобри имиња за болници од овие светциве, бе.“ Еве, да кажеме, зашо некој од болниците не си ја крстиме Народен херој Васил Антевски Дрен? Застанеш пред болницава и си речеш: „Болен влегуем, здрав ко дрен излегуем.“ Или ич не излегуем. Мислам, ако ми се уарни смештајот со сестриве тамо внатре. И така пун себе влагаш кај докторов. Али ја не влегов пун себе кога влегов кај овој мојот доктор. Зашо веќе имав искрварено пола литар и ќе искрварев цел, да немав бутнато од онаа екстра сензитив со четири крилца. Абе, алал да ви е, значи, на вас жениве, како успевате да одите со тоа бутнато позади, бе? Не, стварно, мислам, со таа екстра сензитив, вака кога ќе пуштат еден чекор, абе, не можеш да приметиш дека има екстра сензитив. А ја, кога влегов кај тој докторот, влегов као она пингвинче на Чили Вили. И влагам кај него, он беше некој, не знам, хирург специјалист, хирург за газови или латински кажано примариус анус. И ја влагам кај него, он ми вика, нели, јас се соблекувам, он ме гледа и ми вика: „Од кога ти е крварењето, момче младо?“ Викам: „Не знам, не се сеќавам.“ „Како, вика, не се сеќаваш?“ „Така, викам, не се сеќавам од кога крварам.“ „Ама чекај, мора да се сеќаваш, па газот е твој, така, крвта е твоја, така, мора да се сеќаваш.“ Викам: „Не знам, не се сеќавам, знам синоќа си легнав, ама не се сеќавам кога точно легнав. Ама знам дека кога легнав ми беше убаво ладничко на газот и не се сеќавам кога сум почнал да крварам.“ „А да не се сеќаваш на нешто друго од минатата ноќ?“ „Абе, докторе, му викам, ја не се сеќавам кога сум почнал да крварам. Ама многу добро се сеќавам дека синоќа бев у кафана. Таму изедов кило јагнешко. Испив 2 литри вино. Мавнав цела тегла феферони, се препушив, си дојдов дома и си легнав. И кога си легнав, докторе, си легнав сам. А обично и кога легнувам со некој, докторе, легнувам со женска и секогаш легнувам од позади. Така да твоите педерски инсинуации те молам да си ги оставиш за себе, затоа што ја кога легнуем, не легнуем со некој зад мене, ако тој некој не се вика ѕид у спална соба. Затоа твоите претпоставки, докторе, чувај ги за себе, зашо моето крварење од газот не е од негова противприродна употреба, туку ќе да е од нешто друго. Јас затоа дојдов ти да ми кажеш од што тоа ја крварам.“ „Немој да се дереш, момче младо. Го вознемируваш овој наш заштитник, овој наш светец на иконата, па може да се налути, да не ти помогне да се излечиш. Може би твоето крварење од газот не е ништо страшно.“ „Види бе, докторе, може тебе не ти е страшно, пошто сабајле си се разбудил до твојата трета жена која има непуни 20 години и која спие гола од 8 март до 11 октомври. Али мене, докторе, ми е страшно, пошто се усрав од страв. Мене ме фатила онаа народната: „Крв ке сереш мамето твое.“ Ете, таа клетва ме фатила.“ „Немој да се дереш, момче младо, ќе те фати некој грев, некое проклетство од нашиот светец ќе падне врз тебе. Смири се, смири се. Сега јас ќе го испитам твојот анус и ќе ги проверам цревата, ќе ти направам колоноскопија.“ Викам: „Ќе ми направиш шо? Каква колона у газот ќе ми направиш, докторе?“ „Немој да се плашиш, воопшто нема да те боли.“ И само што кажа така, луѓе, ко извади едно апаратче со намотана сајла на него цирка 15 метара. А на врвот на сајлата имаше едно окце. Ајде сега.